но како за 1 мај, на наша жалост, не пречека. Тогаш кажа дека за сите ќе има 2806 денара со ребалансот за буџетот, денеска ги нема. Затоа, јавно апелирам и кажувам, работникот си дојде по обеќаното, работникот си дојде по своето, бидејќи ние немаме више друг начин како да издржиме во оваа економска криза. Немаме друг начин како да издржиме инфлацијата. Затоа ги повикувам целата влада, начело со премиерот, да го решиме проблемот што поскоро. Сакаат преку амандман во собранието на Македонија, сакаат према општиот колективен договор во јавниот сектор.